Огромна огнена стихија од минута во минута го проголтува Мариово. Ова е досега најголемиот пожар оваа сезона во Македонија и според познавачите на приликите истиот ќе гори со денови, затоа што теренот на кој што се простира е огромен, а бројот на оние кои што го гаснат е сепак мал. Нема доволно луѓе и доброволци. Екипи на ТПП е Прилеп, Дирекцијата за заштита и спасување, доброволците од друштвото Архангел од Битола и од Виница, како и од други градови. Цела вечер лавовски се бореа со надчовечки напори огнената стихија да не навлезе и во селото Крушевица. Но опасноста и денеска е голема. Пожарот е разделен сега на повеќе краци. На сосем друга страна, кон битолската страна, каде што се наоѓа битолското село Орле, има еден крак со кој што се борат битолските пожарникари. Таму ангажиран тежок булдожер кој што прави противпожарна пресека. Од оваа страна, од страната на Чаничти и Крушевица, работат прилипските пожарникари со поддршка на специјалните тимови на дирекцијата, огнените тимови со 4 пинцгауери, како и повеќе тимови на дирекцијата составени од доброволни пожарникари од Битола, Кочани и Виница, кои што исто така дадоа изворени резултати. Голем дел од краците се испресечени, ако линијата беше можеби повеќе од 20 километри. Сега таа е прекината, како што може да се види зад мене. Имаме на едно место столб, на друго место, но немаме непрекината линија на горење. Доколку пожарот ја премине реката Црна или пак патот кој што го сечи Мариово на два дела и води од Прилеп до селото Витолиште, тогаш огнот би преминал во вистински несопирлив ѕвер, кој што ќе биде најголемиот пожар кој што досега го доживеала не само Македонија, туку и целиот регион во 2026 година. Затоа и апелирам до граѓаните, особено оние кои што имат вакви куќи во вакви напуштени села, полунапуштени села или викендици, или куќи кои што ја користат како викендици, да го изорат, да го ископат дворот, да направат земјен појас. Земјата не гори, ако дворот е изоран, ако е земјен, ако нема вегетација, викендицата ќе биде заштитена. Огнот, освен од земја, се гаснеше и со полициски хеликоптер. Екипите остануваат на терен, будно следејќи ја ситуацијата, а се апелира и секој оној кој што може да се приклучи во гаснењето на стихијата.